Формирана е собраниска работна група која ќе разгледува иницијативата на ДУИ за прекројување на изборните единици. Откако ќе ги приближи ставовите на партиите, во рок од една недела ќе треба да подготви предлог и измени на изборниот законник во делот за изборните единици и да му го достави на собраницкиот спикер Велјановски, кој веднаш ќе свика седница. Начело на работната група ќе биде подпредседателот на собранието Рафи Салиди, според кој целта е да се затвори ова прашање за да нема законски пречки за одржување на закажаните предвремени парламентарни избори. Работната група ќе треба првично да одлучи и дали ќе се интервенира само на шестата изборна единица која според ДИК го надминува законски утврдениот прак на гласачи или ќе се прекројуваат сите изборни единици. Да се договориме и да гледаме ставовите на сите четири политички партии и следната координација се како ова прашање ќе биде во координација отворена и ќе треба да се информира и председателот на собранието за резултатите и јавноста. За владеачката ВМРО-ДПМН спорна е само шестката и очекува доколку се оди на ревидирање само на оваа изборна единица, партиите после да не го оспорат легитимитетот на изборите. Од партијата на Тачи сметаа дека доколку не се реши ова прашање, може да се доведе во прашање одржувањето на изборите. Те имаат свои три предлози. Се уште сме во процес на разгледување заради тоа што треба да бидеме внимателни, станува збор за прецизни бројки. Падна идеја на денешната координација, се формира работна група во која што ќе учествуваат четирите координатори на пратеничките групи, значи јас, колегата од СДСМ, од ДУИ и од ДПА и тројцата подпредседатели на собранието и да ги разгледаме прашањата кои што се поврзани со тоа. Цензусот од 5% за можноста плюс-минус да се движи бројот на избирачи по изборни единици да се сведе во на 1%. Второто барање е да се прекројат целосно границите на изборните единици со цел од прилика да се дојде до изброј на гласачи по изборни единици. СДСМ за сега се воздржува од коментар. Вела дека ќе се произнесат откако на писмено ќе ја видат иницијативата на ДУИ. Што содржи иницијативата, за сега никој не открива. Неофицијално ДУИ дала две идеи. Дебар да се приклучи на петата изборна единица со што ќе се интервенира само во шиската, или да се прекројат сите изборни единици. Во работната група, освен координаторите на пратеничките групи, Димовски, Джафери, Сугарески и Алиу, ќе бидат и останатите двајца подпредседатели на собранието, Рената Десковска и Антонио Милошовски.